На 7 овој месец, околу 16 часот во централното градско подрачје на Кочани на улицата Маршал Тито број 13, се запали гаража во која се опожарени едно патничко, моторно возило, мотоцикл и други предмети. Пукањето на некакви материи густи од чад ги вознемери соседите кои се собраа околу опожарениот објект, плашејки се да не се прошири и на соседните куќи. Меѓутоа, по добиена дојава, територијалната противпожарна единица со две возила и 4 пожарникари интервенираше брзо и ефикасно и успеа да го изгасне за само неколку минути. За сега нема информации за причините кои го предизвикале пожарот, како и проценка за предизвиканата штета. На местото на пожарениот објект, екипа на МВР изврши увид заради утврдување на причините.